Велешанецот Ангел Кирков 100 пати во својот живот ја подел раката и дарувал од драгоцената течност. За неговата хуманост, Општинската организација на Црвениот крст денеска нему и на уште 18 велешани им додели признанија за 50, 75 и 100 пати дарувана крв. За разлика од Кирков, кој од здравствени причини овде ја запира хуманата мисија, Бранко Ацков, кој доби признание за 75 дарувања, има сериозна намера да стигне до бројката од 100. Ја као спортист, уште од гимназиските денови почнав да дарувам крв, бидејќи знам дека спортистите секогаш доживувале повреди и требало да им се помогне. И од тој мотив се водев до ден денешен. Ја мислам дека и спортистите се едни од најголемите дарители на крв. Како млад човек сакав сѐ да пробам. Нормална работа, и како други луѓе, пробав и јас. Гледав дека ништо лошо во тоа. Осетив некое празнење во мене. Решив неколку пати да го направам тоа, да видам дали е чувството исто. И стварно го осетив тоа. И чувството е прекрасно, право да ви кажам, кога ќе знам дека мојата крв отишла на право место, дека сум спасил сигурно неколку живота, ако не повеќе. Велес низ годините наназад континуирано се вбројува во петте најхумани градови во земјава, според бројот на дарувани крвни единици. Во минатата 2013 биле собрани 4070 крвни единици, што е остварување на предвидениот план од околу 1800 и негово повеќе од двократно надминување. Општинската организација забележала голема вклученост во акциите на млади дарители, па така повеќе од 500 за прв пат решиле да спасат нечиј живот со својата крв. Се обновува крвта кај крводарителите. Се регенерира со дарувањето крв, исто така се отстрануваат и некои токсични материи што се во крвта. И голема бенефиција, што не е многу важна, бидејќи се сите доброволни крводарители, најважно е хуманоста. Имаат бенефиција што после 10-тото крводарување добиваат бенефит да добијат потврда за бесплатно лекување, кога ќе бидат некогаш болни во иднина, кога ќе остарат или било која причина, ќе имаат бенефит бесплатно да се лекуваат во државното здравство секаде во Македонија. Особена гордост на општинската организација се младите волонтери кои спроведоа низа хуманитарни акции. Покрај за дарување, признанија им беа доделени и на институции и поединци за унапредување на крводарителството. Денешните признанија беа доделени по повод претстојниот 17 март, Денот на доброволното дарување на крв и Денот на Црвениот крст на Македонија.